Особена чест и задоволство ни представува тоа што за прв пат во нашата општина имаме настан од овој тип, односно изложба на фотографии. Изборот на фотографии беше најтешкиот дел за мене, бидејќи станува збор за избор од над 1000 фотографии, фотографирани за 10 месеци. Мојата визија за оваа изложба, на која што се представени 19 фотографии и 17 животни приказни, е да го свршиме стереотипот за руралната жена во нашето општество. Јас, како девојка, која 22 години израсна во градска средина, бев како и поголемиот дел од моето окружување, без било какво познавање на она што руралната жена представува и колку е голема нејзината вредност за едно квалитетно општество во кое треба да живееме. Откако дојдов тука, пред скоро 6 години, започнав да истражувам нејзината улога и многу ми е драго што добив многу погласна и појасна слика за руралната жена. На неки начин стереотипе кои што имамо о руралној жени да ги поместимо и на неки начин да покажемо да рурална жена не е само жена која што се бави полјопривредом и сточарством, веќе и жена која може да допринесе и на економском, социјалном и културном развој, да е тоа жена која што е и предприемач, учитель, медицинско лице и може да биде она све што пожели. Во блиској будучности планирам да оваа изложба реализирам у свом родном граду у Скоплју и у неки мањим градовима у нашој држави. Добила сам велики инспирација за следеќе проекте кои не бих желела сада да откривам. Избор фотографија био јако тежак, ради се о 1000 фотографија у различним временским периоду кои што су фотографисане и од две различни националности, али на крају сам морала да изберем 19 од нив и 17 животних прича.